Adam Speech Hotel, na Nisi Beach direktno. Odima da ga vidime. Ja ga vidime. Adams Beach Hotel. Двата типови на соби кои што ги има хотелот Adams Beach. Че сега одиме да ги видиме реновираните соби во Adams Beach, кои што сега скорешно ги имат реновирано. Adams Beach е на Nisi Beach. Така е. 5-звезди хотел, луксузен. Окей. Сега одиме да видиме, да влеземе, да видиме собата. Very nice. Да. Не се отвара трашно, него автоматски со копче. И која е оделеченост од плажа? Само плажа. Така, да. Другата. These are type of... Okay. Одиме да погледнеме Superior Soba.
Како се подготвува сега јагнијата за вечера? Кој е гладен? Да. Знаете како мириса? И ево, ресторанот. Главниот ресторан во Адамс Бич, каде што се служи вечера. На база на шведска маса. Огромен. Да. Голем. Ресторан со огромен капацитет. Значи има дел за деца, има вегетаријански дел кој што е активен по самиот склоп на ресторанот и каде што има дел за лайф кукинг. Адамс Бич, одличен фамилиарен хотел. Ова е инфотура, јас мислам дека не најдовме ни лош хотел, така да кој да изберете. Да, кој од хотелите да се одлучите, ќе ви биде одличен избор. Нема грешка. 13 години. Да.